Полицијата се уште трага по членот на судскиот совет Зоран Теофиловски, кој се сомничи за незаконска легализација и приватизација на државно земиште. За истиот случај утрината приведени се петмина вработени во општина Тетово. Оттаму не сакаат да го коментираат случајот или да даваат било какви детали. Оставаат органите да ја завршат истрагата. Значи, според наши информации се работи за предмет од 2012 година, додека за другите прашања нормално е прашање на органите кои ја спроведуваат постапката. Од обвинителството за организиран криминал и корупција информираат дека во истрагата се офатени уште 4 други лица. Сите се гонат за злоупотреба на службената положба и овластување. Инаку се работи за тоа што тие на нелегален начин присвоиле земиште во државна собственост, а потоа истото и го легализирале за потребите на тениското спортско здружение Љуботен од Тетово во време кога токму Теофиловски бил негов председател. Повеќе информации за случајот обвинителството најавува во текот на денот.